Скромно со ограничен број на посетители и настани, денеска се одбележа патрониот празник на Основното училиште Раде Кратовче. Најпрвин беа доделени награди за учениците кои што учествуваа на литературните конкурси во чест на патрониот празник, а потоа делегација од вработени и ученици во училишниот двор положија свежо цвеќе на спомен бистата на патронот. Денеска се навршуваат 77 години од смртта на нашиот патрон Раде Михајлов Кратовче. Инаку едно мало потсетување, 23 1944 година во Соготските планини, во атарот на селото Главовица, загинува Раде Михајлов Кратовче. Значи го дава својот живот за својата татковина. Инаку, поради актуелната состојба со пандемијата, сите планирани традиционални активности ќе бидат одложени за во иднина, кога состојбата нормално ќе се подобри. Затоа, оваа година решаваме на најскромен начин да му одадеме почит на нашиот патрон, односно нашето училиште организираше еден интерен литературен конкурс за учениците од нашето училиште, на кој се пријавија повеќе ученици, зедоа учество и комисијата ги разгледа творбите и оцени дека треба да додели посебно награди на одделенска настава и посебно на предметна настава. Имаме, значи, шест наградени ученици, по тројца од одделенска и предметна настава. Патрониот празник во Средното општинско училиште Љупчо Сантов беше одбележан со мала свеченост во дворот на училиштето со неколку музички точки и доделување признание и награди на ученици и соработници на гимназијата. Директорот Игор Христов го честита патрониот празник со желби во најбрзо време да се стабилизира состојбата во училиштата, а учениците да се вратат во училишните клупи. Кога правиме ретроспектива помеѓу двата патроната, ние како училиште, чувствувајќи го патронатот, гледаме каде сме, што направивме и во услови на пандемија и онлайн настава гледаме да се конектираме секаде онаму каде што одговараме според условите и според нашите компетенции. Нашите ученици покрај редовната настава учествуваат на бројни натпревари, државни, општински и регионални. Учествуваме на меѓународни проекти, а во изминатата година успеавме да ги досредиме училниците, да набавиме ИКТ најсовремена опрема и да реконструираме дворни површини, осветлување, спортски терени. Посакувам пандемијата што пократко да трае и учениците да ни се вратат реално со физичко присуство на наставата. И го честитам патрониот празник на сите вработени, на нашите ученици и на нашите драги сограѓани. И делегација од општина Кочани, советници, политички партии, борци од Народноослободителната војна положија свежо цвеќе на спомен бистите на Раде Кратовче и Љупчо Сантов во Паркот на Револуцијата и одадоа почит со што ги одбележаа двата празника.